Оваа кампања ја започнавме чесно, без црни сценарија, говор на омраза и согласно сите прописи. И покрај сите навреди и измислици упатени кон нашиот кандидат Митко Јанчев, ние сепак продолжуваме да работиме позитивно и да испраќаме позитивни пораки. Сакаме да ве известиме дека членови на СДС, најверојатно ноќеска, со лепак кој не се вади, на вашите автомобили лепеле покани кои се однесуваат на вечерашниот митинг. Очигледно, останавте без идеја и мотив за кампањата која ја водите, па единствена цел ви е да не попречувате во нашата работа и мотивираност. Во тоа нема да успеете. Уште еднаш, ве известуваме, доколку наидете на покани кои се излепени по вашите автомобили, истите се лепени од членови и активисти на СДС. Иако сите кандидати за градоначалници потпишаа кодекс за фер и демократски избори, очигледно истиот од страна на СДС не се почитува. Оваа антикампања е во целост спротивна од кодексот за фер и демократски избори, кој Бетијан лично го потпиша.